Prvo mi predstavova огромна чест што филмот Лазар во режија на Светозар Истевски ќе го отвори фестивалот Браќа Манаки. Затоа што Браќа Манаки како фестивал за мене како директор на фотографија представува буквално еден почеток во кој јас со Браќа Манаки созревав како автор, со Браќа Манаки ги работев филмовите, имав премиери на Браќа Манаки и што е најважно, на Браќа Манаки јас многу учев. Значи учев од домашните директори на фотографија и од странските директори на фотографија. Верувајте, на Браќа Манаки има многу, многу што да се научи. Филмот Лазар третира една тематика која е доста актуелна и уште во разговорите со Свето, кога ги правевме, нели имавме ние една бегалска криза предходно, не ни чувствувавме, не ни осетјавме дека повторно ќе имаме таа бегалска криза. И така да филмот пред се во позадина ја работи таа тема на таа бегалска криза, инаку филмот зборува за состојбите во едно семејство кое, тражејќи ја својата екзистенција, се одлучува да работи многу работи, меѓу кои други да пренесува избеглици. И го гледаме, значи, распадот на едно семејство и улогата на главниот, улогата на проблемот кој е задесен во тој момент.